За еден фестивал дека е успешен, сведочат на смевките на учесниците и публиката, силината на аплаузите, радоста на организаторите. Драги битолчани, вам ви благодарам што покажавте дека сме домакински град, ви благодарам што нашите гости беа пречекани со љубов и сите до еден заминуваат со спомени на еден прекрасен, топол град со гостопримливи луѓе. На Министерството за култура и Општина Битола, бескрајно им благодарам за препознавањето и значењето, како и поддршката на најстариот фестивал во нашиот град, фестивалот кој ни го претвора градот во крстопат, каде се споија истокот и западот, северот и југот, создавајќи пријателства кои ќе траат. На сите кои се дел од фестивалот, нашата ценета жири комисија која се грижи она што е наше да трае, на сите вработени, ангажирани, на нашиот пиар, на новинарите, волонтерите, помагателите, спонзорите, им симнувам капа, бидејќи сите до еден се важно камче од мозаикот на Илинденски денови. Ова е фестивал кој покажува и докажува секоја година дека политиката, за политиката нема место во културата, затоа што во културата се зборува само на еден јазик, јазикот на љубовта.